edhe poja të njëjtë ashtu. Edhe një është me dyrë, është një gjësoj dyrë të vlamina këto shumë. Vlada të Gjeneva vkluqën në i pogodinit e kompanii vu izveshtët za procenit i shteti od Skopskata poplava, pa poradi toa Stopanskata komora na Severozapadna Makedonija bara konkretni čekori. Председателот Неби Ходжа вели дека загуби имаат околу 380 компанији, а само кај 10% од нив штетата изнесува околу 7 милиони евра. Га мо пак се 10% е компаниите та анкетуара. Помалку од 10% од анкетираните компании имаат близу 7 милиони евра, според данокот на додадена вредност околу 1,5 милиони евра, а царинскиот и данокот за акциза околу 1,3 милиони евра. СКСЗМ предлага конкретни мерки кои треба да ги преземе владата за намалување на штетите на бизнисите. Од организацијата додаваат дека искорешната техничка влада треба да се занимава со ова прашање. Ние се надеваме дека со официјалните барања до владата, без оглед на тоа дека таа утре може да биде техничка, се надеваме дека ќе биде позитивно одговорено и дека ќе излезат на терен, се со цел да се утврди штетата. Една од погодените компанији вели дека има поплавени 2000 квадратни метри. Собственикот Рамадан Ферати смета дека во пари тоа е околу 2 милиони евра. Компанија ја, нашата ндер компанија. Нашата компанија е една од оние кои претрпеа најмногу штети. Имаме околу 60 вработени и бараме од владата да ни помогне, бидејќи не можеме за една или две години да се вратиме во иста форма како што бевме пред поплавите. Од комората на Северозападна Македонија вела дека никој од погодените компании се пред банкрот, па затоа бараат брза реакција од владата.